Здраво на си ти, добре дойдохте в моето ново видео. Днеска за пръв път у моя в живот я имам со мене гитара. Днеска сакам да направим едно видео, кај шо ќе ви покажам вас малце како да пишујете песни. Не мора, нема да го гледате видео сега да видите, тука има многу инструменти и јас не можам да пишувам, немам толку, не ви треба ништо, ви треба само гитара. Нема врска каква, ја користам ваа мојава електричнава, оти не знам. Сега свирев на нај, тука ми остану враха, а нема врска шо користам. Првен пред да отидеме, ја ќе пробам тука да напишам една мала песна и нешто да ви покажам како се пишува, ќе пробам и да пеам. Ако сакате да научите како да пишујете песни или ако знаете сака да видите некој друг како пишува песни, ова видео е за вас. Ако сакате да ме гледате како пробам да пеам и да ми се смеете, исто ова видео е за вас. Така да останете и мислам дека има некој кул работи да научите. Орајт. Прва работа што сакам да ви ја кажам вас на тие што пишујете песни. Не знам дали знаете, има една работа што постои што се вика квинтен круг и тој квинтен круг содржи акорди што одат заедно, што звучат заедно добри. Например, сега тука најзгоре на кругов, не знам за кругот така е, мислам дека горе беа C, G и F. Да, C, G и F и тие така што се три акорди блиску еден до друг одат заедно и се уста скала и звучат убо. Например, ако стои C, G и F и C во средина, значи си во C скала и G е квинтота, F е квартот, интервали, нема врска. Тоа не ве занима толку многу. Важно, тие си у цеја скала и тие три акорди одат заедно. Сега ја тука за ова видео... Не знам што скала свирам. Готово, веќе добив ја идеја за шо песна направам во видео. Толку ти треба само да... Земете некои акорди од тие три шо мислите дека ви звучат два субоја, ја ќе изјавам, ќе озјавам... Фисмол... До... Де... Бемол... И едно А. И ќе повторуваме тие акорди цело време, четири акорди, ги вртиш одново, одново и после си наоѓаш некоја мелодија, не мора да си добар инструменталиста. Ја не сум добар инструменталиста, треба си добар у главата и да ти идат некои мелодии, такви занимации. Сега, например, ќе пробам да свирам малце наму натаму, да ми дое некоја мелодија у глава, некој ритам, па ќе напишем и некој мал текст и ќе видиме како ќе биде. Реков ми одиме од F мол до... Тоа е добро. На, на, тоа ми свија. На, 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 да. На, на, ка, бара, ба. На, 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 на. И тоа, веќе имам четири доби фритам. Не мора да свирите различно, најдете... Подов и тој ритам можам да го свирам. Истиот на сите други акорди и сега што не останува, најтешкиот дел што постои е да направиш мелодија за гласот и да напишеш текст. Ја у тоа сум катастрофален. Поготово пеење, ај пак е нај... За мелодија ќе најдам некоја мелодија, за текст ќе напишам некој текст таму, decent текст, ама кога си иде до пеење, Мартин е тука, стоп. И тоа е проблемот на Мартин. Да можев да пеам до сега, ехе, ќе бев благословен. Сега следен чекоре да напишеме текст, сами гледаме ги. Окей,
Окей, да напишеме текст, сега текст, оваа мене ми звучи на некоја она депресивна балада, некоја, не знам, машко шо било остаено, било шо, дај да измислиме нешто. Кафе имам наму, ке пиема за кафе, ајде. Кафе, црно кафе. Уф, колко добар тој наслов, црно кафе, уф, тоа би можело да биде акшн песна. Ух, како мава тоа. Црно кафе, стана на тебе, на тебе, нешто шо си рима тебе, себе. Јас сум само. Црно кафе, шо му е на црно кафе, оставено од тебе, направено од тебе, или не, направено од тебе. Ама нешто себе, оставено од тебе, че јас сум само. Црно кафе, оставено од тебе. Мала, јас сум само. Црно кафе, заборавено од тебе, оставено на себе. Ако не знаеш да пееш никош, не си пел живот. Гласов не да ми е суф, oh my god. Треба да си се грижите за гласот да се распејувате и се тоа, тако да е, вие шо сте пејач. Оставено на себе, оставено од тебе. Ууу, тоа е фајер! Оставено на себе, оставено од тебе. Сега може да се смениш вториот пат, не знам. Воа, не знам што да биде, дали да биде рефрен, дали да биде звучи на рефрен поеки. И сега некои строфи. За строфа на оваа песна да ја направа, мене би ми требало баги време. А може да најдеш некоја мелодија и строфи која правам ја поеки, сакам да сум на компјутер и да сум на продукција стајл и веќе вака кога би го имал рефренот би го снимал се ва би стајал некој мелодија да речеме. Нешто едноставно би изферил, би ставил и после тоа, не знам, дали би се консултирал или било шо, пошто вој не е мој жанр и ако сакам нешто сериозно да направам, стално е убаво да побарате помош од некој што се разбира исто од музика. И сега кога шо кажав, ја не сум ни по вој жанр, ни сум по пеење, ни сум по така да би се консултирал нешто, поготово со нешто вакво, типа ова ми се свија, basic, ама ми се свија. И вајда, ако би разговарал со некој што стварно пее, би му рекол да ми помогне со поеќе мелодии, поеќе да биде разновидна мелодијата на гласот, оти сега е само таму што, например, сакате да снимате, снимате трап, вас ви е многу полесно, вие може, и, например, ќе направиме некоја трап мелодија сега, пошто немам тапан и трап знаеме дека е многу дигитално и направено на компјутер, се поред, така да не може ново на гитара се направи. Ама ви препорачувам да најдете некоја јапонска скала.
користите, а таа ставите некој тапан и некој најдете некој луп и имате трап песна. И сега да ви демонстрирам нешто на вие трапери таму што сакате да правите трап. Како би звучело, например, од која ќе најдете некоја јапонска мелодија или некоја јапонска скала, ја ја најдов ваа. Сега шо ја свирев, ја знам. И може да, да изберете само неколку тона, повторујте ги имате добра трап мелодија како ово нешто. Што гледавте ова видео, се надам дека тие некои музичарчи нешто што таму, што знам дека ме гледате ви се свиеше ова видео и нешто научивте, нешто не знам, ви дое некоја идеја од ваа убава. Ставите лайк на ова видео ако ви се свие, кажете ми дали сакате уште вакви видеа, сакав да пробам да направам нешто вакво. Ако сакате уште вакви видеа, ќе снимам нормално, ќе може да направим една цела песна од почеток до крај. Subscribe-ате се на мој канал исто така за многу полуди видеа, многу поразлични видеа, се од критикување песни до не знам си мање јајце од глава, мислам, кој јутубер нема мавната јајце од глава денеска?